Бисера Манишева е фризер од Струмица. Си го сака занаетот и веќе долги години го работи. Таа вели дека кај нас секоја жена сака да изгледа убаво и да биде средена. А на прашањето дали се живее од овој занает, ни одговори дека за секој има добра заработка. Добар ден и поздрав до сите што не гледаат. Денеска сме овде да го одбележиме празникот на сите фризери. Се живее од фризерството. Секоја жена сака да биде средена, мислам оти тоа е многу важно за една жена. Сите сакат да бидат средени, секој си има своја желба. Ние на сите сакаме да им одговориме на нивните желби. Во Струмица има фризери кои опстојуваат и над три децении и одлично си ја познаваат работата, па така и опстојуваат и години наназад. А на денешен ден јас и сите мои колеги се чувствуваме многу среќно и одеме на црквата, ја посетуваме Свети Анарген, нашата струмичка црква, а после тоа одиме и се забавуваме во некои од угостителските објекти во Струмица. Денес тие го празнуваат празникот на фризерите Свети Дамјан и Кузман, а како и секоја година, традиционално ја посетуваат малата црква над градот Свети Анаргир.